Od rakna beli drobovi se umire zašto je teško da se dijagnosticiravo rana faza. Но студија, спонзорирана од Националниот институт за рак, покажува дека со ниска доза на компјутеризирана томографија, или како што уште се нарекува CAT scan, смртните случаи може да бидат намалени за 20%, зашто при тоа се користат тридимензионални слики и се добива поцелосна представа отколку со конвенционалните рентгенски снимки и може да се открие тумор додека е мал и да се отстрани со операција. Првичните резултати биле толку позитивни што студијата е прекината предвреме за да се извести јавноста. Доктор Клодин Исак е специјалист за рак во Вашингтон. Мислам дека има причина за оптимизам. Ова е голема студија на 53.000 лица. 5 години се следени средовечни и постари лица кои се пушачи или биле пушачи на 33 локации во САД. На некои им е даден CAT scan, а некои се снимани со класични рентгенски зраци. Доктор Исак вели дека одсега ќе предлагаат рутинско вакво годишно снимање со мала доза. Но овие сканирања се скапи и обично здравственото осигурување не ги покрива. Во многу земји, заради цената, луѓето не можат да си ги дозволат. Друга грижа е радиацијата. Дури малата доза е 15 пати повеќе радиација од обични рентгенски зраци. Доктор Исак вели дека со овој вид сканирање може да се откријат абнормалности што не се канцерогени и може да спречат хирушки зафати што не се необходни. Лекарите се надеваат дека студијата може да има уште една добра страна, да ги поттикне луѓето да престанат да пушат. Критичарите на ваквите сканирања се плашат за спротивното, дека пушачите може да го изгубат мотивот да се откажат од пушење, верувајќи дека со сканирањето ќе им биде спасен животот дури и ако добијат рак.